Мала предност на СДСМ пред ВМРО-ДПМНЕ. Зоран Заев има подобар личен рејтинг од Христијан Мицкоски. Граѓаните очекуваат од партиите повеќе да зборуваат за економскиот развој за сметка на ЕУ интеграцијата, која сепак сѐ уште ужива висока поддршка. Ова се дел од наодите во анкетата на ИРИ, Меѓународниот републикански институт од САД, спроведена од Брима, теренски со метод лице в лице, на 1222 испитаници во периодот од 30 јануари до 10 февруари оваа година. За резултатите разговаравме со Илина Мангова, заменик директорка на ИРИ за земјава. За една и пол година значајно се зголемил процентот на граѓани кои сметаат дека земјава се движи во погрешна насока. 43 одсто од испитаниците одговориле така во споредба со 30 проценти во јули 2018 година. Логично, се намалил процентот на оние што сметаат дека државата оди во вистинска насока, од 37 во 2018 на 23 во 2020. Имаме пад на бројката на луѓето кои што сметаат дека Македонија ќе стане членка на ЕУ во наредните 5 години за 7 проценти и наспроти тоа се качува бројот на луѓето кои сметаат дека ќе биде до 10 години ќе се случи тоа на 7 проценти. Значи, сето тоа влијае луѓето да сметаат дека Македонија се движи во негативен правец и бараат од тој аспект, бараат сѐ помалце да се фокусира и политичките елити помалку да се фокусираат на ЕУ и повеќе да се фокусираат на економските проблеми. Секој четврти одговорил дека во наредните 2 години економијата ќе се подобри. Во 2018-тата секој трети мислел така. Луѓето бараат да се фокусираат политичките елити на она што се нивните вистински проблеми, на проблемите на граѓаните, на обичниот народ и она што секојдневните работи со кои што тие се, проблемите со кои што тие се соочуваат, вработувања, подобар стандард на живеење, јавни услуги и слично. Така што сметаме дека ова е голема порака за да се почнат да ја менуваат јавниот дискурс, да го менуваат политичките партии, да се намали поларизацијата и поделбата во општеството и да се фокусира та не едни на други, туку повеќе кон граѓаните и кон исполнување на потребите на граѓаните. Но анкетата покажува дека неповолните општи трендови за власта, опозицијата не успева да ги капитализира во поддршка за себе. Во партиските рејтинзи, СДСМ има 1 процентен поен предност пред ВМРО-ДПМНЕ. На прашањето за кого би гласале ако оваа недела се одржат изборите, 17 одсто рекле за СДСМ, 16 за ВМРО-ДПМНЕ. За ДУИ се изјасниле 7 одсто, 5 за Алијанса за Албанците, 4 проценти за БЕСА, партијата со која социјалдемократите договорија предизборна коалиција. Лидерот на СДСМ има подобар рејтинг од оној на првиот човек на ВМРО-ДПМНЕ. 18 проценти се изјасниле многу поволно за Зоран Заев, а 10 проценти за Христијан Мицкоски. 35 одсто од прашаните имале многу лош став за Заев, а дури 45 одсто за Мицкоски. Испитаниците сметаат дека СДСМ подобро би се справил со проблемите во животната средина, поддршка на младите и на жените, борба против корупција, раст на економијата. Во однос на самиот изборен процес, 24 проценти со сигурност рекле дека има услови за фер избори, а 33 одсто дека веројатно има услови за фер избори. Наспроти овие бројки се оние за излезноста на изборите. Она што очекуваме во врска со изборите е дека целокупната, значи, делумно и разочарувањето што стигна со недобивањето на датум за преговори, ја го намалува ентузијазмот на граѓаните во врска со овие избори. Сметаме дека ќе има веројатно еден од најниските одзиви во скорешната историја на парламентарни избори. Можно се блиски рејтинзите на главните политички опоненти, така што голема ќе биде мотивацијата па од нивна страна да ги поттикнат гласачите да излезат и да гласаат. На прашањето дали Зоран Заев како премиер ја вршел работата доволно добро за да биде реизбран, 31 процент одговориле да, 54 рекле не. Наспроти перцепцијата дека владата е транспарентна, во анкетата дури 52 одсто рекле дека е нетранспарентна, додека 37 одговориле дека е транспарентна. Пред една и пол година ситуацијата била спротивна. 32 одсто се изјасниле дека не е транспарентна, а 51 дека е. Оттаму е многу потешко во ваков послободен медиумски простор, е многу потешко за која била политичка елита нејзината порака да стигне до јавноста. Оценуваме дека јасни се некои резултати, голем број на резултати во однос на зголемување на транспарентноста што беа направени во овој период. Меѓутоа, она што можеме да видиме е дека во големиот простор на комуникација со јавноста, во големиот и богат медиумски простор, тие резултати и тие факти често не стигаат целосно до јавноста. Она што можеби треба најмногу да ги загрижи сите се одговорите на две други прашања во анкетата на ИРИ. Дали некој од домаќинството емигрирал или е на работа во странство, дури половина од испитаниците одговориле потврдно. Високи 16% рекле тоа се случило во последната година. На прашањето пак дали мислат дека оваа генерација млади луѓе има иднина во нашата земја, повеќе од три четвртини од испитаниците или 77% одговориле не.